Градоначалниците на СДСМ се претворија во копија на Зоран Заев, на мали Зоранчиња. Беспоговорно го слушаа и го следеа во сите негови погубни чекори за државата. И овој тука, во Струга, иако не е од СДСМ, а за него пак самиот Зоран Заев велеше дека е криминалец и дека е корумпиран, не наликува на ништо друго освен на еден мал Зоран. Е, затоа ние ќе го поразиме на 17 октомври. 30 години најлошото што се појавило на македонската политичка сцена е собрано кај Зоран Заев. Победа е да направиме спротивно од овие 30 години. Победа е сето она кое што не чинело да го коригираме. Победа е кога ќе спасиме 14 човечки животи. Победа е кога ќе се почитуваме, дури и тогаш кога сме различни. Победа е да создаваме вредности, да создаваме принципи. Победа е да создаваме, да работиме, победа е да одиме напред. Победа е да имаме цели, а целта е да влеземе во Европската Унија. Да изградиме заеднички патриотизам, модерен, нов, обединувачки патриотизам. Заедничкиот патриотизам е да ја победиме заедничката мака, да создадеме заедничка иднина, да се разбираме едни со други, да ги победиме криминалот, корупцијата и неправдите. Заеднички патриотизам е народот да има повеќе пари во џебот. Создади нова иднина. Промени, проекти, победи. Заокружи 7.